Почитувани, ја користам приликата да известам целата прилепска јавност, а посебно земјоделците, тоест водокорисниците, дека во петокот на 6.9.2019 година заврши сезоната за наводнување 2019 година. Имено, како што и сами знаете, тоа се направи со цел да продолжи втората фаза, односно прекинатите активности околу завршувањето на проектот Промена на темелен испуст на брана. Сега, во текот на оваа недела, имаме информација дека изведувачот, фирмата Жигол, ќе ги продолжи активностите, подготовките околу дозавршувањето на овој проект, а во текот на наредната недела, односно од понеделник, веќе пристигнуваат подизведувачите, Нишкав компанија, која што се занимава со монтажа на хидромеханичката опрема. Значи, конечно, ќе биде решен еден горлив проблем, кој е од круцијално значење за градот Прилеп, и ова е еден позитивен проект, што сметам дека наместо да се поздрави секој позитивен проект, овде се користат дневнопартиски политички поени, да се искористат и се манипулираат земјоделците и водокорисниците. Значи, се решава, уште еднаш повторувам, голем проблем, се менува, се врши измена на темелен испуст на брана, тој е главен вентил, и досега, кој што досега беше еден вентил, а сега наместо тој вентил би се поставиле два вентили, односно еден сигурносен, односно еден конусен и еден лептираст вентил. Во однос на рибниот фонд, исто така на неколку пати бевме прозивани, сакам да кажам дека АД Водостопанство подружница Прилепско поле стопанисува со водата во акумулацијата, а не стопанисува со рибниот фонд. За рибниот фонд е задолжен концесионер кој што склучува договор со Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство. И со почетокот на овој проект беше информиран и концесионерот кој требаше да изврши дислокација на рибниот фонд. Во однос на средствата, на неколку пати бевме прозивани каде биле средствата, тие 9 милиони денари кои што беа наменети за овој проект. Тие средства се насочени токму таму каде што треба да бидат, тие средства се насочени кај изведувачот и овој проект ќе заврши. Ќе заврши во најскоро време, се надеваме дека би завршил според укажувањата на изведувачот и надзорот до крајот на месец, до крајот на овој месец, што значи од октомври би почнале да собираме секоја капка вода со цел, која ни е драгоцена, со цел да обезбедиме успешна сезона за наводнување 2020 година.